ние зборови со кои можеме да му се заблагодариме на наш Господ, што вечерва не избра. Запамтете, Аллах не избра. Аллах ве сака, што ве донесе овде како Аллахова куќа, во место кое е најсакан на оваа земја. Сујен Неби, саллалаху алейхи ва саллем, беше прашан Аллаховиот брат Али Мухамед, саллалаху алейхи ва саллем. Донесе саллалаху алейхи ва саллем. Саллалаху алейхи ва саллем. Беше прашан Али Мухамед, саллалаху алейхи ва саллем. Ей, билади хабу кои се најобрани места на земјата и кои се најомразени места. Велат мата даже на ток, да мата уредат на ток. Лежи, тука не почва се вежава и брато ти не са не джема от дела и други сато сакаме да вас да намази. Лежи, ние се сакаме во име на Аллах за вържене и шалава да свои вържене и во друштото Расулова саллалаху алейхи ва саллем и шалава. И пејаме са Аллаху алейхи ва саллем рече. Ахабду билади и Аллах ал масаджид ва абдалба асвакуха. Најсакани места, најобрани места на земјава се джамиите, се Аллаховите кучи, се места така да се паля сеќе на Аллах субхана ва таала. А најомразени, најнепосакувани места на земјава се пазарите. Па нашите селефи салихи, нашите парти одбрани генерации, верен. Биди прв кој ќе бегува во джамија, а биди последен кој ќе бегува во пазар. Бидејќи во пазарите, тука шетаме постави знаме. И тука е купопродажба, тука има лага, тука има минало, тука има мамење. Оди на пазар, заврши работа, а не си мама. Дојде во джамија, одмори се, одмори ја душа. И бидејќи ние денеска, од денешно време, со интернет, со Facebook, со Instagram, со YouTube. Ние сме денеска бомбардирани. Наше ум не знае здраво да размислува. Немаме комуникација добра со жена. Немаме љубав со деца. И ние сме шаша писани. Ние сме изгубени да ја